Општина Штип продава 10 парцели во населбата Три чешми. Парцелите се со намена А1, стамбено домување, со површина од 350 до 400 метри квадратни. Заинтересираните граѓани имаат можност да се пријават до 28 април, а аукцијата е на 30 април. Почетната цена е 1 евро од метар квадратен. Општина Штип на системот градежно земјиште објави 10 парцели со намена А1, стамбено домување во куќи, кои што се наоѓаат во населба Три чешми или поточно на локалниот пат од левата страна кон селото Сушево. Овие парцели се со површини од 350 до 400 метри квадратни и нивната катност е приземје, два ката и поткрови. Рокот за пријавување на сите заинтересирани е до 28 април и оние кои што имаат намера да се пријават имаат обврска да извадат банкарска гаранција во износ од 31.000 денари. Аукцијата ќе се случи на 30 април, при што оние кои што ќе дадат најповолни понуди ќе склучат договор со Општина Штип, со кој што договор ќе бидат обврзани во рок од 9 месеци да извадат одобрение за градење, а во рок од 10 години да завршат со градбата на објектот. Освен за домување, во населбата Три чешми ќе се продаваат и парцели наменети за лесна индустрија, кои се наоѓаат на регионалниот пат кон штипските села Врсаково и Судиќ, од десната страна на бензинската пумпа. Во меѓувреме ќе се работи на инфраструктура, изградба на улици, водоводна и канализациона мрежа. Во населба Три чешми веќе подготвуваме и објава за продажба на парцели со намена Г1, односно индустрија. Со продажбата на парцелите и изградбата на новите куќи, населбата дополнително ќе заживее, велат жителите кои живеат во овој дел од градот. Децидни дека Три чешми е мирна населба и се надеваат дека ќе се зголеми бројот на граѓани, пред се бројот на млади. Пошта си имаме, канализација имаме, вода имаме, најубава населба е ваа во Штип. Какви баби, какви. Јас живеав 23 години у Штип под кирија, а тука имам куќа сега. Улици, аеродром. Мирно, тишина, супер. Е, сега за млади што сака кафичи, нека си одат у градот. Сала, од сите спортови игралишта има и така. Имаме се. Се имаме, не може да се поплакаме. Некои доваѓаат сега куќи, некои се продаваат и доваѓаат. Интерес има за тоа. Сега и за пласовите ќе има. Така, сега идно време ќе каже. Шорова Ангелова додава дека до крајот на годината се надеваат дека ќе објават на продажба уште најмалку 20 парцели за индивидуални куќи.